Библиотеката покрај тоа што врши библиотечна дејност, а врши едукативна дејност, меѓутоа е и паметник и архивар на сето она што е создадено во Македонија. Кога е формирана библиотеката, немало телевизија, немало интернет, весниците биле главен и радиото биле главен извор на информации и луѓето сакале да доаѓаат во библиотека за да бидат информирани. Како велат, држава без библиотека е како дом без домаќини. Баш така, баш така. Или јас за повеќе ја сметам како стожер, како еден од столбовите, како што се столб училиштето, така е библиотеката, друштвото на писатели, списанијата. Секогаш кога се војува или кога сака да се уништи еден народ, прво се напаѓаат библиотеките. Таков е случај со библиотеката во Полска. Ние мора да чуваме својата историја, да ги чуваме книгите, да ги чуваме библиотеките. Градската библиотека во месец ноември слави 78 години од постоењето. И по тој повод на 15 ноември ќе го отвораме новиот реновиран детски отдел. Целиот месец и целата програма за месец ноември е во знакот на ослободувањето на град Скопје. И не случајно само два дена по 13 ноември по ослободувањето на град Скопје е основана Градската библиотека Браќа Миладиновци. Бидејќи тогашните власти биле свесни за важноста на библиотеката, која е стожар на државноста. Како што знаете, тогаш почнуваат првите училишта на македонски јазик, затоа и правевте прилог. Паралелно со тоа се отвараат и првите библиотеки. Првата библиотека започнува со книжен фонд од 3500 книги и се наоѓа во училиштето Гоце Делчев. Ова е градска библиотека која ги обслужува не само граѓаните на град Скопје, туку и студентите од цела Македонија. Најстарата книга што библиотеката има во своја собственост се Басните од Езоп. Тоа е книга од 1566 година и е многу интересна, бидејќи во самата книга постојат и илустрации, украсни букви и е пишувана на старогрчки, латински и германски јазик. Најстарите весници ги имаме во периодиката и тие будат многу голем интерес кај читателите и кај истражувачите. Библиотеката има своји членови не од 7 до 77, туку од раѓање до завршување на животниот век. Тоа обстојување на библиотеката веќе децениско, од 78 години, ни дава една убава приказна, да кажеме, а тоа е дека читатели кои како деца доаѓале во библиотеката, потоа доаѓале како возрастни со нивните деца, за сега да доаѓаат во библиотеката со своите внуци. Таа читателска навика се во семејството се пренесува од една генерација на друга и ние сме среќни и горди што имаме можност да обслужуваме наши читатели веќе во повеќе генерации. Еден народ и една земја не можат да обстојат без библиотека. Книгата е всушност аманет. Библиотеките се отворена енциклопедија, а непресушен извор на инспирација.